Жалам секогаш кога некоја наша одлука ќе помине лошо во Страсбург. Како долгогодишен судија, можам тоа да го изјавам. И истовремено да кажам дека моја пресуда до сега не е падната пред судот во Страсбург. Можам да тврдам и тврдам повторно дека пресудите ги носам исклучиво врз основа на законите. Така сум ги носела сите пресуди. Не би сакала, како судија кој што го судел тој предмет, секако дека не би сакала да има негативна одлука од судот во Страсбург, но не чувствувам никаква одговорност затоа што не сум постапувала ниту тенденциозно, ниту незаконито. Каков одговор очекувате од државата до Страсбург? Очекувам, сепак очекувам дека ќе биде професионален одговорот од владиниот агент и во оваа фаза очекувам владиниот агент секако да контактира и со мене, за да ме праша и мене, затоа што сум јас таа што го води тој предмет. Дури од аспект што многу веќе се зборува за овој предмет, а не е овој единствен предмет што бил пред Страсбург, очекувам дури и да се објават одговорите од владата. Би било многу коректно да се објават тие одговори.